Bravo. Hai de la Milka. Bravo, Mimi, hai. Hai, Mimi, la Milka. Bravo, dobar den, kako mislim, Mimi. Dobar den, dobro, odlično. Zdravo na site, je. Šuba ti je pufkata. Lile, hvala mnogo, ovam jedno pufće, si ga najdav od tercata kupeno doma. I si go stavim. Odlično, kaj si je nazva tako saka slobodna? Lile, kako ti je ubavo. Kaži, samo ovo se zavrzav. Nema ga li, nema ga li. Na Milka, ovo na site mu go velam. Da li znaš što se sluša prvo nešto u jugu? Kaži mi, ne znam najme. Vrata da posil nudrija. Sekako, o Bože gospodi, da, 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 da. Tako? Sega mi mići, jaz ki ti kaže. E, tako najme. Jes, moži me, trnuvam. Samo kaj se jedno pojašće. Da, za sveku slučaj. Eto, tako. Jaz najme u Mimi, ne sum nova na ovaja tehnologija, da rečem sastava. Zato što imam fičo. Dobro. Da, kako tineđerka imahme fičo i mnogo go vozev to fičo, videjki jaz sam malko kako, bev četvrta godina sredno, imam veke 19 godine i položim za vozački. I odev so fičata na školu. Prejako. Kajte glasa komšijata. Zavljata komšija. Tako da najmoće možeme. Da, jes. Ajde da mi kažeš se za fičo to. Pa najmili prijatelji, znači fičata je nešto čudo od mašina. Znači vo socijalizmu site imahme fičo, mislim site semejstva. И се сеќавам дека ние бевме, мислам, семејство нормално, average family, и одевме со фичето на одмор на наше море. Тоа значи на Јадранско море, тоа значи... Малко да е спотом камерата, да, кон тебе, Немелко, да се гледаш. Мислам, дека сум добра, да, Немелко. Много ми си убадене, сакам да се гледаме. Лене, фала, thank you so much, сум најмаксим. Малко проблеми со камерата, не знам. Ајде. Добро. Че малце не си исключи камерата, да. Нема веза, нема веза. Се шо е реалити е супер. Така е. Чекай, не ми че да подотвори метро. Ајде, жештини малко. Ама денес е убав ден, леле, кога се радувам. Е, најмил Мими, некогаш јас, кога сум уморна, преуморна, во последно време сум многу уморна нешто, и влегвам в кола, сега возам едно зелено количе, малко му го подзаборев името. Ако би те возим. И пак само се возам низ град, да, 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 само се возам. И сега, бидејќи ти ме возиш, многу ко луксус ми иди, најмил пријателе. Дали е луксусно во Југо да се возиш? Многу луксусно, amazing, amazing. Баш ми е мило, најмилка. Је. Дали имаш некој желба дестинација да одиме до некаде или си возам? Абе, ми ми иди вози, значи вози најмиќе. Сега се велам вака од онда откај големото веро, да речем горното, и после вака ќе вртиме круг. Така да, amazing, I'm so happy. И најмили пријатели, чекайте да подзатвор. Ајде. И значи имавме ју овај фичо и со фичото одевме на наше море, значи до Сплит, до Дубровник и ние, јас и сестра ми, мајка ми, татко ми во фичото и вози фичото, нема откажување, значи amazing, браво. Ден денес воза ден, фичо. Ден денес воза, ден денес. И се сеќавам, мислам, мојот дедо на мојата мајка татко, при крај на неговиот живот, оти баба ми порано почине, и си најде пријателка. И беше многу среќен со таа пријателката, со жената. А нашето фичо во тој период кај дедо ми беше, дедо ми го користеше. И кога почина дедо ми, толку среќен почина, некако затоа што си имаше пријателка, беше едноставно среќен и му го оставивме фичото на жената и така тоа му е фичо. А се викаше Бејб, by the way, фичото. Бејб. Добро, да. Мојата Југо Јуле се вика, Јуле. Јулијана. Преубо. Тоа е овие коли се со душа. Со душа. Треба да имате име. Ептен. Да. Да, најмилка, да, многу сакам да знам, бидејќи на сите му велиш најмил, најмилка, ја ти ја така ти се враќам. Зор, од кај излезе тоа најмилка? Не знам, најмили пријатели. Значи, 2006-та се сеќавам, правев представа во Тетово. И тие луѓето, значи, бе албанци, колеги албанци, Сонив Работев, но сите тие зборуваат македонски, албански во представата се зборуваше, ма инако македонски се разбира. Ми беа многу фини, случителни. Многу се грижеа, мислам многу беше убаво и некако од љубов вајде кон луѓето најмили им собраќа, пријатели. И некако тоа се остана и мислам дека, не знам, таа доза на љубов во секојдневното комуницирање е една добра предиспозиција во ова лудо време во кое што живееме. Така, е, Милка, треба да си се сакаме, се што да. Е вредно да си така, го сакаме, да ни така, најмило. Најмило, да. Оти многу лесно се губи, ми се. Да. Една болест, мислам, може човек веќе се да му се претури животот, upside down. Така, go with the flow, go само with the flow. Не за животот. Да, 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 да. На Милка, како ти текна да бидиш режисер? Е, сега тоа е многу интересно. Многу трики, прашање ми, јас сакам да бидам глумица. И според мене требаше да си бидам глумица, најмил. Но мојот татко, кој ше еден многу рационален човек, многу озбилен, многу, ми кажа дека, види, Софија, не е проблем ти да бидиш глумица, но треба малку да ослабиш и да одиш на дефектолог да се го попре С-то, ако забележваш моето С малку шушка, да, значи. Да, на друга фреквенција. Да. Според мене ни едното ни другото не е проблем за да си успешен глумец, но татко ми тоа го реши, јас реков са јас по дефектолози на 19 години, тогаш 18 години, нема шанса, јас ќе бидам режисер. И татко ми секако, за моето семејство е цело медицинско семејство, значи сите се доктори. И ти во уметност? Во уметност, ми. И сум благодарна што биле доволно отворени, напредни, за да ми дозволат да се одделам од семејната традиција, знаеш? Да. А
од ова перспектива, јас ја сакам професијата и како режисер можам да креирам светови, значи. Така, а како актер ти си малку во една подредена ситуација, треба да дојди режисерот да ти ја представи концепцијата за ти да можеш да делуваш внатре во неа. Имаш онака професионална деформација да се режираш животот, да се режираш на некој друг живот. На мажот ти да му речеш, оти вака ова. Не ми биди, слушај ме, јас понекогаш можам да бидам на уста така малку лоша, ама имам добра душа, пријатели се ми опростуваат, знаеш. Иначе сега ми во последно време голем најголема пасија во моментот ми е стендап комедијата, настапите. И сега за 7 март требаше да имаме еден настап во Свети Николе. Ме повикаа жени во еден форум на жени, во смисла организација женска. Да. И дури хонорар ми ме обезбедено и се и јас ми се разболев, пријателе, грлото, да. И толку трагично го доживеав откажувањето на настапот, тој не е откажување, презакажување. Пролонгирање. Да, пролонгирање и не успеав да настапам и така многу ми е жал, но во последно време пак ја речам тој стендапот ми дава шанса да бидам актерка, значи. Ма да, најмилка ти секогаш имаш, колку што знам јас, некаков акцент на жените. О, да. Да. Ами ми вака са, јас по принцип се дефинирам себе си баш како феминистка. Значи жената ми е важна и во моите представи, во пиесите што ги одбирам, во текстовите што ги конструирам со моите соработници. Значи акцентот е секогаш врз жената. Мојот свет е женски свет. Значи жената е многу важна во мојот свет. Јас самата сум мајка на две девојчина, 3 и 5 години, значи женски деца. Дали тоа значи дека ги деградираш мажите? Никако, ги обожавам. Многу често ги обожавам мажите, но би сакала малку повеќе мажите да не обожават нас жените и да не слушаат најмногу. Да обожават. Да. Многу често не знам, са мало смешка, значи, бидејќи јас сум режисер и са мојата професија е машка. 99% од режисерите во Македонија се мажи. Јас сум режисерка, да, во право си режисерка, нели? Но пак е речеме машка професија, ти са директорите на театри се во најголем процент мажи. Сега кога одиме да преговараме кој проект ќе го правиме, дали ќе не прифатат во тој театар да правиме представа, едно повуци потегни. И јас најмил Мими добив 2008 година да работам во Прилеп, Прилепски театар. И таму беше директор еден, ајде да не кажувам имиња, многу да речам специфична личност, маж, возрасен. Така. Не знам, 60 години. И добро, ајде, почнав работа со 300. Ами претензија не го остадено. Да, буквално. И најмил Мими, еден ден, јас седам на проба, а во тој процес беа по возрастни актери. И мажи и жени, ама по возрастни, значи, по возрастни. И си седим и јас ми вака, значи со деколте, не дека нешто, ама ето деколте, значи јас сум една по, така да речем, замашна жена и сега имам деколте. И влегва директорот Мими. Не ми е стимал, ако сака така, сега да те дружам. Така. И влегва директорот најмил Мими и ме вака погледот директно во мене, во моето деколте и само вели Подсицки! Подсицки! Раководител на државна институција, Мими, театар, културна институција. Подсицки! И јас вака го гледам и не ми се верва на ушите. Луѓето вака дури глајте ги нурна, знаеш, толку дојде непријатно. Па мене малце непријатно ми да ми ми. И вика после, јас до душа дека немам видено, дека така, дека како да немам видено, и јас вика зикам. Да не беше умрена жена му. А нема ти појма, нема, ама опија си не го добива доволно тоа што треба да го добива, затоа гледа по туѓите цицки. Е, така ми ми, така да во тој аспект мислам дека жените не го добиваат местото што го заслужуваат, секогаш се изложени на judgmental attitude, значи на осудувачки однос од општеството. Без разлика што и да направи, жената е секогаш осудена, окей? Okay? Ама то така беше нели пет подолу жената од мажот ќе се. Да, да. За жал ми види, тој менталитет не е искоренет. Значи тој менталитет е тука, гледај. Јас сум пример се омажив доста по возраст, народив деца многу по возраст. Ти си многу отворена личност, да. Тебе не вервам дека така функционира нешто. Не, затоа што моето семејство едно како да речам, јас сум среќна што семејството ми е како да кажам, значи поотворено и едуцирано и така натаму, но многу жени живеат во многу патриархални структури, социјални, општествени, во многу патриархални семејства. Значи ако родиш деца, зошто роди толку рано? Ако не родиш, зошто се уште е касно и немаш родено? Ако имаш едно, ти има, знаеш, all the time. Значи жената цело време е поставена под прашање, секогаш. А изборите на мажот воопшто не се поставуваат под прашање, воопшто. Најмилка, значи, ти како што кажа, имаш две дечиња. Да.
што се многу мали, да. Што прво треба да расте, да, да ти се забележи. Да, значи може да се стане мајка на било која возраст. Апсолутно, да. Оти да не мора да е на 20 години. Апсолутно, апсолутно, не мора, така е, така е. Но... Ни па татко мора да многу млад да биде човек. Видете, најмил, ово општество, нашето општество не ги негува и не ги поддржува индивидуите. Кушто социјализмот е останато како, нели, така, и наведната глава сабјата не ја сечи, како да се претопиш со масата, ако си ти сега многу индивидуалец, како, па и не мора толку сега ти да кажуваш или да си индивидуалец, нели? И некогаш тешко име на луѓето, ето, пак за жените, ке кажам, да ги истераат до крај своите планови, то тешко е, значи. Да. Оти, например, јас да се омажи... Да го вати да го стори, шо да, се да, јас се родих првото дете на 38 години, но, знаете кој кафе притисок од... Не знам, од 33 до 38. Да. Шо правиш да, уште? Да, знаете колку жени може тука да подлегнат и да одберат и погрешен партнер само за да. Чупа часта, да, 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 да. Многу. Знаеш ги, ја нема таа култура на почитување на изборот на другиот, значи так. Не постои практично. И зашто ти фали тебе? Кажи ми, да, дека ништо, на 38 многу роди. Се радвам, многу. Така. И имам прекрасен сопруг што многу ми помага ми, да не е мажот, мислам нема да постоем ни јас. Прв пат гледам како партнерот е толку важен за животот мој, што да не е мојот сопруг, мислам дека нема да нема да постоеме. Како се запознавте на Милко? Мојот сопруг е реквизитер, во Велишки театар беше реквизитер. Технички, техничка служба и јас 2009-та работев во Велес. Дома си играте со реквизити? Омле, all the time. Сега ова е да се обрашање ми. Ама, all the time е одговорот. Да. И во Велешки театар работев 2009 и тука го запознав и одма ми направи впечаток оди многу вреден, исклучително вреден човек. Значи неговата реквизитерна беше подредена и е тен вреден и така се запознавме. Ама после многу покасно од 2009 почнавме да бидиме да речам пар, па и се оженивме. А иначе неговата професија е многу полезна за децата, ми. Отишуј да се скрши или шуј да сакат да конструират, мажот ми, ако е скршено ќе го попре, а ако сакат да конструират нешто ново, некој предмет, тој ќе му ја исполни желбата, одма му конструира, знаеш. Јако. Зато што работи со предмети и не е воопшто проблем. Така и тоа е. И се нешто мајсториме дома, да, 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 да. Кажи ми вака сега за тие реквизитите многу ми остави. Да. Дома си правите некакви реквизити да речам нешто, што би се нашле во секојдневниот живот. Да, значи вака, најмногу со децата, значи игрите на пример, не знам, малата ќе посака, не знам, од ова и од ова кутивче да го создаеме ова и ова и мажот ми седнува и вистина му го создава предметот, значи мали како инвентори, значи измислуваат разни предмети. Ми е интересен моментот, тоа имате две деца, тој е реквизитер, ти режисер, правите некоја представа бајка дома? Ово, види, дома гледаме да не театар да не ни влегува дома, затоа што... Ама работиме заедно на терен. Тој се трансферира од Велешки театар во Битолски, јас исто од Велешки во Битолску, ти јас бе во Велешки вработен. И работиме заедно, да речем, мада сега и во интимен. И во интимен. Во интимен веќе само мажот ми помага, веќе максимално. Да. И најчесто не му плаќам хонорари, викам леле најмилче, пак за тебе пари нема. Добро, тоа е парно така, ти има многу режисери, ќе те земи, после извини, нема пари за овој проект. Да, оние онда предкажуваме, да. Да. Најмилка, оти интимен театар. Епа, тоа е мими, гледај, се извити пака мими. Јас доаѓам од семејство на доктори и психијатри. Психијатри, мајка ми, татко ми, сестра ми се психијатри. И цел живот јас разговарам со моите родители за моите проблеми, за она што се случува во општеството, значи разговарам константно all the time. Психотерапијата, јас мислам, уште од мало дете бев подвргнати на не буквална психотерапија, ма родителите разговарале со нас. Секој ден ти разговараш. Значи, многу е битен муабето, да. Многу и интимен театар ми затоа што зборуваме за нашите лични проблеми. Подлични подразбери не само во фазата или просторо на интимното, како сексуалното или либидото, него и на социјалниот интимен простор. Оти ние како социјални суштества имаме наш простор личен. Така, да. Значи ако ја сега те прашам ми мишува зашо ти смета во општеството, пак лична приказна ќе раскажеш, нели? И затоа интимен простор каде што луѓето можат да дојдат, актерите и да слушнат, да, лична приказна. А актерите да раскажат лична приказна. Да. Јас... Тоа беше случај со Малиџано во Народен театар во Битола. Народен театар Битола, да. Малиџано е на... нешто околу Малиџаното ми е интересен и самиот наслов, а и реално сите представи кои што ги имаш режирано имаат некој специфичен наслов. Така се сеќавам уште пред 10 години
како се викаше една представа со која што се отвори интимниот театар. Трансферату. За една девојка што се направи во коза, сакате да има лице на коза, да. Значи, интересни наслови, интересни теми. Мими, гледај, јас по принцип види, значи режисерот за да направи представа мора да има драмски текст. Јас не робувам на текстовите, ги манипулирам, ги жонглирам и ги интерпретирам. И тоа е вештина. И е, и главната вештина на режисерот е тоа. Значи, секој да режисер, ако не може да се ослободи од текстот поточно, да го интерпретира, да го прочита на свој начин, тогаш прави литературен театар. А литературниот театар за мене е најлошата форма на театар, затоа што литературата е помотна уметност од театарот. Значи ти браќа Карамазови, ако е за да ја прочиташ како на хартијата, како на книга, ќе ја прочиташ од книгата. Апсолутно. Знаеш, мораш да имаш да интерпретираш. Така да јас не робувам на текстовите. Во последниве не знам, па може би 10 години од кога отворив Интимен. By the way, со Интимен 10 години ова година правиме. Да, знам, Значи, опосегаме кон текстови што сами ги создаваме. Да. Јас, мојата драматуршка, е најчесто со Билјана Крајчевска, колешката работа, која што е драматурка за државниот. Поздравиле, да, да. И моите актери, да речам. Така да заедно ги создаваме текстовите. И Малиджано, да, работете на тој принцип. Да, по Малиджано беше интересно дошло, сите си кажеме нивни лични приказни, да. И мислам дека уживае. Уживае, уживае, затоа што прво колегите, значи прво јас ја задавав темата, колегите ги даваја текстовите и билето потоа ги моделираше тие текстови. Да. Ги, како да кажам, ги конструираше, ги деконструираше, да. Значи ги буквално ги обработуваше. Така да тоа е еден доста захтевен процес. А ти како режисер му даде слобода на сите. Апсолутно, да можат да говорат. И потоа да го изглобиме тие текстови. И што е со Малиджано до сега пораката? Затоа што Малиджано е македонски производ. Така. Ајварот и Малиджано, тоа се наши. А јас Малиджано не јадам. Не, не, еде па зеленко е немоција, да, малко може. Ајвар дава да нема црни патлиджани. Да, црни патлиджани, да, да, да. Имаше еден расказ со Малиджано, да не му откриваме на публиката, да ја видат. Представата, да речем, и оттука дојде тоа заглавие Малиджано. Ама пак идејата дека македонски производ, дека Малиджано е македонски дури производ, значи, така да таа представа е македонски производ, затоа што нашите приказни во нашата држава се исто така вредни за раскажување како и приказните на сите луѓе во цел свет. Значи, јас во последно време сум поборник за тоа positive thinking about our life, about our situation here. Знаеш, ми оти, например, луѓето емигрират, и после тоа ќе дојдат и ќе речат: Боже, јас овде никогаш поиќе не се враќам. Не се враќај. Не се враќај, најмилче, замина, среќне си, бај, бај. Значи не се враќај, окей? Овде ние имаме толку многу квалитети што дури не сме свесни колку многу квалитети имаме. И сакам, има многу минуси секако, но верувате сегде има минуси. Дури во Америка, што е најбогатата држава на светот, да одиш во деловите кај што се homeless people, мими. Да, има поте минуси. Ете така, ете така. Да, ние сме добро се, мора да има и плюс и минус за да функционираме во секој случај. Но сакам да кажам дека ние мораме веќе и кога контактираме со нашите деца, со младите луѓе, со повозрастната популација, значи да знаеме, да бидеме свесни дека овде во нашата држава имаме многу, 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 многу често многу добар живот. Па да ти кажам, да, ете, од искуство кај што сум бил странство, не сум бил негде во многу држави, не сум бил, да речам, и во друг континент, и тука низ Европа. Многу лабаво живееме овде. Вистина многу лабаво живееме. Значи таму се движиме по некој правило. Не може ова, не може ова. Тука многу сме распуштени. Што не знам кој неки не го дозволи тоа нешто. Ми, знаеш како во кој смисла лабаво? Значи имаме право на живот, како да ти речам, ти знаеш како Европа не дека таа тебе те некој ти мапа. Супер, да. Поздрав паце. Да, супер. Не дека таму нешто ти забрануваат по како официјално, но немаш едноставно време за себе. А времето за себе, за твоето семејство, ќе дојди да биде најважно на свет. Сега има еден тренд, сигурно имаш забележано, не знам, вработени во корпорации, CEO бил, се остават, заминуваат на село да живеат во мир, да се ги гледат децата, семејството и себе си да се негуваат. Оти burnout се случува. Дали ќе направиме миграција град-село, како едно време што беше село-град? Село-град, сега град-село, о, да. Ото е тука, around the corner, значи, зад аголот е веќе тој процес, тој веќе се случува, верувате? Јас, например, многу би сакал да живеам на село. Абсолутно, абсолутно. Абсолутно. Ти речи некој се битола село, е? Да, не. Ама не може битола село да биде. Никош не ни било. Never, за разлика од некој град. Така, така. Што настанале. Еве го Народен театар. Најмилка, колку представи имаш поставено во Народен театар? Во Битолски, најмил мој, види, немам толку многу, оти многу често директорите не ме одбираја мене за да режирам, нели? Али во интимен растур? Во интимен растур, секако, секако.
А овде најмил мој имам, мислам дека 4. 4 представи. Па добро. 4. Море 5. 5 се извинувам, 5, да. 5 во овие, не знам, јас сум 2003 сум дипломирана, во овие 20 години 5 представи. Па добро. Што ти било најтешко да изрежираш? Има нешто такво што ти било онака да речам? Немаче гледа, јас сум доста добро тренирана во мојата професија. Сум бугарска студентка, сум на професор кој што беше руски воспитаник. И во однос на професијата сме челично подготвени. Воопшто, значи не ми е проблем. Значи руска школа. Апсолутно руска школа и тоа добро е во таа руската школа што занае, значи не научија да раскажуваме расказ, имаме алатки како да ја структурираме представата. Значи алатките за да ја практикуваме професијата се тука. Мене тешко ми паѓаат, не знам, нерешени меѓучовечки односи внатре во ансамблот. Немање на структура во театарот. Знаеш, тие работи што треба да бидат поставени како структура во самата куќа. Знаеш, тие немањето на буџети за да се реализира сценографи, костимографи. Значи, генерално техничкиот аспект да, е проблем. Да, да. Инако не. А самата работа, одделно со глумците истумувам да работам. Мислам, не ми е проблем воопшто да работам со луѓе. Сега вака овие луѓе тоа што не знаат што е режисер, да речеме што немаат фиде на таа професија. Тоа од страна кој ќе види некој некогаш е многу викање. Исправи се, викни погласно. Зошто овде мјацкаш? Кој ти учеше на писмена си? Така се понашаш? Види, не, види, Мими, слушај, гледај сега, најмуче, гледај, са супер жена донесе темата на површина. Значи, не види, режисерот дава забелешки. Добре. Дава упатства. Како треба да биде изградена конкретна... И колку често е во право режисерот? Види, сега зависи од режисерот. Може да е многу во право, може да не е воопшто во право, но според мене актерите, посебно актерките, не треба да прифаќат, не треба да поднесуваат вредјања од страна на режисерот. Одедно е ти да дај забелешка, друго е да го вредјаш човекот на сцена. Тука може да биде многу тенка границата. Оти ние работиме со давање на забелешки инструкции. Ме сваќаш, Мими? И многу често многу режисери што не се добри во својата професија најчесто, знаеш го применуваат кон вредјање, злоупотреба на своите актери и тоа не е добро. Да. Нешто градат. Да, и туркат куќа, да, добро. Да, да. Во Битола се градело, во не, во Битола се гради, во Скопје се цицки. Хел ја. Да. Што сакав да прашам сега за околу режизијата за аудиото што го снимаше кај мене. Да. Тогаш ми беше интересен моментот, и баш таму имаше да, такви моменти со викање и исправи се. Да. Ми беше интересен моментот кога ми рече најмил мој Мими, дали може некаков ефект на ова аудиото? Да. Јас го додадов тој ефект, да, и твојата реакција беше прајслес, најмилка. Да. Ох, беше Мими. Што са ви убајни? Убајни, буквално. Види, Мими. Што те возбудува најмногу, да речеме одобрено? Најмногу гледај, види, многу работи ме возбудуваат, но во тој ден то аудио ме возбуди страшно многу затоа што аудиото е многу моќна алатка, Мими. Така. Прво ние за да го снимиме станува збор најмили гледачи за представата Пратеникот, што сега ќе ја играме во сабота на 18. Супер момент да изрекламираме. На 18-ти во Народен театар Битола. Представата е на интимен театар, но ја играме во Народен театар Битола. Сега сабота во 8 вечерта. Значи внатре играат Валентин Дамчевски, кој што е стабилен редовен член на интимен театар, Катерина Аневска Дранговска, која што е глумица од Битолски Народен театар, со работа во сезона, супер пејката тоа. Да. И е супер глумица, е супер личност, и моја многу добра пријателка, и Борис Богдановски, кој што е танчер, кој што дипломира пред 2 години, еден прекрасен кореограф и танчер кој што исто учествува во Пратеникот. И сега Пратеникот ја започнавме со тој момент на тоа што го кажувам дека многу често режисерите ги вреѓаат своите актери. Да. Ние го иронизираме тој момент, затоа јас викам, да, Най-вулгарни работи им викам, но тоа е дел од представата, ќе видат колегите. Да. И аудиото Мими во последно време многу ме радува, затоа што музиката е како, не знам, уметност што, не знам, достига до огромни височини, така, затоа што нема конкретен вид, тотално абстрактна некако, да, знаеш. И така да аудијата секогаш за мене се голема возбуда. Мило ми беше да, тоа за твојата реакција себе, да, дека ги спомна, Борис го спомна. Да. Баш пред некој време на социјалните мрежи негде видов некој видео во старскиот дом, некоја да, анимација му прави, о, на да, старите женички што се случува тука. Најмилче е, браво што ме подсети. Е сега, моето прекрасно семејство пред пола година, значи отворивме приватен старски дом, дом Софија, мојот да, дом Софија. На тебе е сега една смешка да кажам, Мајмил. Значи, мојот татко сакаше да се вика домот Трена. Моите девојчина се вика Трена, малечката ми е Неда, а на сестра ми детенцето е Трајан.
Да. Так имат традиционални имиња. Супер. Е, да, јас многу се радувам да речем. И татко ми вика, ке се вика домот трена. И јас викам, тато, не иди во обзир. Зошто не иди во обзир? Прво греков. Ке ми го вика чупето трена старата. Ке ми ја викат, не знам, трена, не знам, ваква таква. Не иди бре во обзир. Ете, клај го Софија, јас така или неку веќе кон старост се движам, така да? Е, како не е Софија? Леле, ми ми многу значи... последно време уморна се осекам, ама како и да е? Ами Софи многу работиш. Може би, може би. Кога ќе одмориш, например? Може би, да. Кога одмораш, ај кај? Аби ми ми одморам, гледај, знаеш како одморам, ама сега дечина туште ми се малечки, кога дојди ми го за одмор, знаеш, јас морам со нив да се посветам на нив, знаеш. Да. Јас идам дома сега да одморам, ама морам да сум со нив и тука, знаеш, треба веќе да одбирам, ми се чини. Знаеш, да одбирам и сите ние, сите ние. All the people out there, знаеш, we have to select, мора да одбираме. Не може човек се да прави, посебно не во ова втора половина од живото после 40-тите. Па добро, да, ова ти беше уба порака. Да. Да. Ајде се. И за старскиот најмилче, да го отворивме старскиот во јули. И веќе имаме доста, да речем, корисници и Борис доаѓа во старскиот дом затоа што понеделник, среда и петок од 10 до 12 имаме како дневен центар. Значи нашите корисници од домот и плюс има некои луѓе од надвор што не се во домот, не живеат во домот, но сакат да се дружат, да се забавуваат, играат карти, разговараат и Борис многу често доаѓа и ни прави вежби, танцуваме. Да, гледам дека нешто со глајте, со рацете, со ова, само интересно ли че ше ми привлече баш фаворија. И сега ние имаме доста, како да кажам, луѓе од тие кај на се уште, како да речем, настроението, се носат луѓето во старскиот дом, но веќе кога ќе бидат во голема возраст, кога ќе бидат во поголема старост, под лабока старост или и деменција, алцхаймер ќе се јави, знаете. И сега многу често некој од нив и седа во колички, само ако се во колички пак се движиме. Кој како може, со раце, малку со нозете, да. Добро циркулација, да, во секој случај, зашто да не е одлична идеја. И се трудиме, да. Па сега гледам, последно купија печурки, па гледат печурки, да рече, како работна терапија, да. Да. Што правиме друго, плетат, цртат, дали ти знаеш да плетиш некои такви традиционални? No, no, no way. Ја знам најмил мими да јадам. Знам дека крупни си каснам. Ете, крупни си каснам, бе да. Шо друго сакаш, например, благо, благо солено? Јас ја имам цела моја тежина, мислам само од благото. Понекогаш, вакако, јас од секогаш бев голема, големо дете, голема тинеджерка, но од ова перспектива не сум била толку крупна, од ова перспектива, ама некако во мојот мозок, не знам, бев секогаш голема и можам да речем дебела да речем. И ми е жал што така сум мислела за себе. Некако затоа сега се трудам моите деца да му кажам дека се многу убави, прекрасни, најпрекрасни на цел свет. Ма на Милка и ти си убава. Абе најмилче сум, ама го носев тој комплекс на грбо, знаеш. Ама сега на пример не менва дали човек е дебел или слаб. Не менва љубов моја, ама кога би била. На пример многу позитивно ми влијаеш. Многу фала најмил. Тоа е најбитно енергијата, се дебели, слаби, вакви, такви. Да, бе најмилче, така, ама тоа го разбира човек зашто ќе дојде на поголема возраст. Кога би била сега 25 пак, без да го имам тој комплекс на дебелино, ти гледи ми, нема веза ти каков си, важно е каков се перцепираш. Да. Јас имав пријателки многу крупни жени, ама се перцепираја како пресекси и беа пресекси, ме свеќеш? Беа преубави. Добро, на некој секси така му се пополнечки. Нема збор, нема збор, ама имав јас товар ми на грбо, многу, цел живот. Го влечкав тој товар на себе. Тежок е да се носи тој товар на комплекс, знаеш. Да. Тежок. И зато се трудам сега и со моите ученички во школата. Имаме дечина, нели, имам театарска школа, фабрика за мечти. Ако некој родител сака да се го пушти детето да учи глума, да дојди во нашата школа. Кај школата е во хотел театар, да. Имаме... Сега баш ги слушав, да. Дури те чекав пред интимен театар, ги слушав дека има да проби. Да, да, точно, да, многу се сладки, многу се паметни децата. И најчесто и родителите што се ги пуштат децата во нашата школа се исклучително интелигентни луѓе. Онака за која е разликата да работи со деца и да работи со возрастни? Голема е разликата. Со децата мораш да даеш многу, мими, мораш да даеш и знаење, умение, и љубов, и сочувство, и да си како воспитуваш, знаеш? Да. А со возрастните глумци и професионален однос, мислам. Јас кажувам што барам, ти има талант и то да го исполнат и тука нема веќе. А со децата ти се трудиш да влијаеш на нив комплетно позитивно. Да, има некоја интересна ситуација од тој детки од театар. Леле, како нема, група. Како нема, наставничке му даваме некоја задача, јас и еден друг колега гостин имавме, не знам, да се движат на некој начин, еден вика пресладок, еден мал Стефан вика, наставничке, сега сме како патки. А една, даваме, еднаш, ајде ве молам, сега сите сме риби, пливаме во езерото, во океанот, пливаме, една девојчик се вака, застана, застан и легна на скалите, вака,
како лег на чупето, му решил прич најмилка му, на ставничка, јас сум риба. Е како риба, викам, ути вака лежиш, се печам на скара. Се печи на скара, не, гениални се, кога излегвам откај децата, значи вистина барат многу вака енергија од тие голема е групата, значи така натам, ама кога излегувам, мислам животот наново ми добива смисла. Наново ми добива, да. Најмилка, сакам уште едно нешто да те прашам, не знам дали врирваш во хороскоп, никој што не знам дали ти има прашање, некој што си во хороскоп. Не, јас сум Водолија. Јас сум тој идеалистичниот знак, што верува дека светот ќе е подобро. Знам, да, да. Што значи да си Водолија во хороскоп? Не, немаќе што значи, види. Да си Водолија во хороскоп значи дека сакаш сите луѓе на светот да се сретни луѓе. Дека сите луѓе треба да се почитуваат. Дека жената треба да биде еквивалентна на мажот. Да си Водолија во хороскоп значи дека... Да си најмилка. Да. И да си сочувствителна. И значи дека мора да веруваш во социјална правда и еднаквост. Дека сите заслужуваат добар живот, исто како што јас имам добар живот, како што моите деца заслужуваат имат, тоа што имат секој едно дете го заслужува тоа. И да си отворен за проблемите на другите луѓе. Така, значи да си, не знам, отворен за луѓето. Па добро, не мораш да си ни Водолија за да си отворен. Така, така, така. Добро така, си да се така, труда да бидат отворени. Но егоизмот, знаеш, некако го нема кај Водолија, ти тоа ми се допаѓа, знаеш. Многу да. Често е проблем, оти не умеја име да се заштитиме себе, само од друга страна е доблест, знаеш. Да. Најмилка, јас мислам и да превршуваме. Како што мислиш најмилки? Ако имаш некоја порака да уплати за крај, можеме да ја упатиме. Да, па најмили што и да те носам сега во Старски дом Софија или во Интимен театар. Најмилче во Интимен, во Интимен, во Хотел театар, таму ми е уште чантичката да се ја земам. Со куфчето назад. А то тука ми е, да, имам други некои книги. Ами ми, вака прво фала ти многу, мислам дека си прекрасна личност, најмил фала, ми. Фала ти, уште да. Кога влегувме во студио да ни го снимиш аудиото за пратеникот, оценив дека си супер дечко. И најмили пријатели, пак ве канам, значи пратеникот е една представа што со голема љубов ја направивме во Интимен. И ја играме сега во сабота на 18 во Народен театар Битола, навистина дојдете да ја погледнете. Мислам дека многу ќе уживате. Размислете дали вашите дечи да треба да ги пуштите на глума. Ние во Хотел театар, во нашата театарска школа даваме часови по глума и ги тренираме децата да бидат храбри, да имат самодоверба, да работат во група. Тренираме некои карактеристики и особини кајни што ќе им користат за цел живот. Така е. И друго, најмили пријатели, бидете средни и не знам, сакајте ги вашите близки, тоа е многу многу важно и take your time, take time for yourself. Значи земете си време за себе. Мислам дека сега во мојот живот тоа е priority number one. Така е, најмилка, прекрасна личност и остане да бидеш таква уште попрекрасна. И најмили пријатели, кога ќе почнам со стендап и поактивно, пак ќе се возам кај Мими Вова на Јубото Југо. Ма, нема и ќе ви кажеме. Најмилка, знаеш што сабота идам и јас на представа, ти ја немам гледано. Мими, многу се радувам. И јас, најмилка. Многу се радувам, колегите ќе се израдуваат многу. И јас, фала ви уште за вниманието, чао, да му речиме. Чао, пријатели, чао. Супер.